Општинските натпревари во кошарка за средните училишта што се играат во рамки на гимназијадата ќе се одржат на 20 февруари, петок, во спортската сала во Кочани. Силите во кошарка ќе ги одмерат учениците од двете средни кочански училишта, Гошо Викентиев и Љупчо Сантов. Учениците подолг период интензивно се подготвуваат за турнирите. Веќе два месеца интензивно работиме со девојчињата, бидејќи тие не тренираат активно по клубови. Замреа нашите женски кошаркарски клубови, па за да се спремиме добро, мора да систематски да се вежба, тие веќе два месеца тренираат. А момчињата ќе се соберат оваа недела, недела дена пред натпреварот, затоа што тие си активно натпреваруваат во клубовите и немаат време да тренираме посебно со нив. Завршија и натпреварите во футсал. Футсал помина, заврши, нашето училиште се натпреварува во машки и женски фудбал и во футсал, пардон, и во голем фудбал женски, но тие завршија, не успеавме да се квалификуваме. Единствено ни останува големиот фудбал, па ќе видиме, ако успееме да се квалификуваме, ќе отидеме на тоа републичко првенство. Победникот од општинскиот натпревар во кошарка ќе учествува на зонскиот, што ќе се одржи од 25 до 28 февруари, а тука спаѓаат Кочани, Виница, Македонска Каменица, Делчево и Берово. На регионалниот натпревар земаат учество четири екипи од сите зони по една. Победниците од зонскиот одат на регионален натпревар кој за машки ќе се одржи во Кавадарци, а за девојчињата во Скопје.